Почитувани министри Бектеши Бочварски, почитуван директор на Национални енергетски ресурси Байрам Реджепи, почитувани присутни од фирмите изведувачи и надзор, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Денеска сме на терен за да го видиме и да го охрабриме напредокот на работите на кракот од магистралниот гасовод Скопје Тетово Гостива. Овој магистрален гасовод е дел од гасификацијата, односно изградбата на преносниот систем за газ во целата држава, како еден од врвните приоритети на владата на Република Северна Македонија, од посебен и исклучителен интерес на граѓаните и на стопанството во нашата земја. Од увидот во работите констатиравме дека делницата Скопје Тетово Гостива во должина од 86 км, заклучно со септември оваа година, е реализирана на ниво 66%. Со проценки дека целосно ќе биде завршена во втората половина на идната година, вклучувајќи ја секако изградбата на мерните станици и краците кон градовите. Без разлика на тоа што заради последиците од пандемијата со COVID-19 изведувањето на работите е забавено, целосно се завршени работите на гасната магистрала од Клечовце до Неготино во должина од 96 км, додека делницата Неготино Прилеп Битола, долга 92 км, во септември беше комплетирана до 92%. Овој магистрален гасовод со сите придружни инфраструктурни елементи ќе го комплетираме во вториот квартал на 2021 година. Ова динамика на градежни работи веќе го прави многу блиску гасот до индустријата и до граѓаните. Следува фаза која ќе ги определиме операторите на секундарната и терцијалната мрежа, кои ќе треба да обезбедат пренос и приклучок по ниски цени, достапни за граѓаните и стимулирачки за индустријата. За оваа цел беше објавен јавен повик за воспоставување на јавно-приватно партнерство за финансирање, проектирање, изградба, управување, одржување и развивање на дистрибутивниот систем на природен газ. Во тек е евалуација на пријавите за учество, заедно со консултантите од Европската банка за обнова и развој за проверка на нивните капацитети согласно критериумите на самиот повик. Од наша страна, со интерконекторот со Грција, државата ќе обезбеди стабилно и континуирано снабдување со газ, независност и конкурентни цени, што е во согласно со нашата долгорочна енергетска стратегија за регионална соработка во енергетика. Со поддршка на Соединетите Американски држави и Европската Унија, Северна Македонија во предстојниот период ќе забрза и ќе иницира неколку проекти од енергетиката од особено значење за земјата и за регионот. За три години направивме огромна разлика на планот на енергетиката. Од земја која што беше ставена во ситуација да биде зависна од само еден коридор, Северна Македонија денеска е земја интегрирана по енергетските проекти и вклучена во иницијативите за енергетско поврзување, кои отвараат широки перспективи и за брз економски развој и за стабилно снабдување на граѓаните со ефтин и еколошки енергенс како што е газ. Еден дел од тие перспективи е токму овде постојањето на точката на новиот интерконектор со Косово, кој што продолжува преку Косово, Црна Гора и натаму. Значи, ќе бидеме преносен систем и за други држави, кој што секако ќе влие многу на поволноста на цената за крајните конзументи, заради тоа што таа зависи од скупните количини на користење, но секако и приходите што ќе ги оствариме заради преносот на газ кој што ќе поминуваат покрај нашите цевки. Ви благодарам.